За граѓанските организации се подготвува еден многу значаен и стратешки документ. Ќе ни кажете ли до каде е постапката, како одат работите? Да. Стратегијата за соработка меѓу владата и граѓанските организации за следниот период е во фаза на изготвување. А тековната стратегија која што завршува, нејзиното спроведување завршува оваа година и Одделението за соработка меѓу владата и граѓанските организации отпочна консултации со граѓанските организации. Имаше отворен повик до граѓанските организации за да дадат свој придонес и да дадат мерки кои што треба да бидат вклучени во новата стратегија. Врз основа на тие предлози се формира работна група од Одделението за соработка при Генералниот секретаријат, која што работната група ќе работи на изготвување на новата стратегија за соработка. Понатаму, откако ќе се формира советот, како што знаете, советот исто така за соработка меѓу влада и граѓански организации во моментот не функционира, меѓутоа е направена измена на одлуката и во декември некаде треба да има повик за избор на нови членови во Советот за соработка. Кога ќе биде формиран советот, стратегијата треба да помине низ советот за да имаме финална верзија која што понатаму треба да биде усвоена од владата. Се надеваме тој процес да заврши до крајот на првата половина на 25-та година.